87 казни напиша Штипската полиција за само неколку часа во редовна акцијска контрола. Повеќе од половината, односно 52, се за брзо возење, 12 за возење без возачка дозвола, 9 за техничко неисправно возило, 4 за нерегистрирано возило, 8 за некористење сигурносен појас и 2 за користење мобилен телефон. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови. Од секторот за внатрешни работи Штип апелираат за почитување на сообраќајните правила и прописи.